Со свечена приредба, рецитали за ликот и делото на Александар Здравковски се одбележа 70 годишнината од неговата смрт. Настанот беше во организација на Сојузот на борци од Тетово, општина Јагуновце и Основното училиште што го носи името на овој револуционер. Одбележувањето и чествувањето на овој и на другите значајни датуми и настани од НОБ претставува законска, цивилизациска, морална и пред се наша човечка обврска и долг кон сите оние сограѓани од сите националности кои се борија и многумина од нив ги дадоа своите животи за денешните придобивки. Одбележувањето на овој ден е значаен за зачувување на споменот на човекот по потекло од Брезно. Храбро загинува на битката на Беличица на 19 септември 1944 година, точно пред 70 години. Неговата младост, храброст и ентузијазам се вредности втемелени во нашиот воспитно-образовен процес, со кој што ние се обидуваме да го трасираме патот на нашите ученици да бидат идни, достојни и вистински граѓани на нашата република. Пред 70 години, точно на овој датум, почина, односно беше убиен од страна на фашистите Александар Здравковски, кој е патрон на ова училиште, и со овие манифестации ние покажуваме дека го почитуваме ликот и делото на секој борец од народно-ослободителната борба, бидејќи тие настани што во минатото се случија, нашите претходници допринесоа да имаме и самостојна држава и можност да градиме нови содржини и нови вредности и за нашите деца и за нашите граѓани од општина Јагуновци и од Република Македонија. Бил активен учесник во активностите на Комунистичката партија во Белград, а бил учесник и во мартовските антифашистички демонстрации. Во Тетово се вратил веднаш по окупирањето на Македонија, каде особено се истакнува по масовното организирање на младината во народно-ослободителното движење.